Delectable. Delectable. Ти? Абе, си не струят, аз те ми изключили. Еве, сите сметки ми се платени. Що така? Друга сграда. Струя. Овде виза, елада. Фиге. Бега. Ама со една пензија живеам без сине, бе грејот, бе... Бега, друга зграда, овде е лада, виза. Ова друга зграда, бега. Фига, бе, па. Се вредвала. Два сата чекам, два сата пред зграда, патам струја, еме, се ми... Аде, други. Господ здраве. Се фига, па, бе. Господ здраве, ти дай, бе, си. Дай, бе, грејот, бе. Пуштите струја, еме, платим сме. Ела. Чичо. Ти не знаеш дека вамо млекото го даваат по 2 денера поевтино? Каде, бе, синко? Абе, овде, бре, у нама, у наше мало, бре, ајде, шали. Господ здраве ти даде, бе, синко. Шали, бе, шали. Господ здраве ти даде, бе, синко. Ето. Морам изли малку политика. Види, другар, дай, бре, молим да вие ваши да не бидат толку нервозни вама да му кажеш, вамо ме удари со врата у колено, си викам, Зоран, сва свека, што не ти ок овде на колено, сега немаше да видим со кого разговарам, зне. Што сакаш? Што сакаш? Ја сагам виза. Виза? Да. Какво е? Зашто виза? Грчка за Солун, бре. Солун виза? Да. Зашто виза Солун? Види, јас сум бизнесмен. Сакам да отвориме бизнес за Солун. Како бизнес? Како бизнес? По застичарица, бре. А, Солун не бизнес. Зашто, бре, така? Ти бизнес не. Ви, ја, ма дай молим те како тоа ми е, ви дозволяваме овде грци и табел, сладкарници отвајате по сластичарни милион фирми. Ма дай, зашто ние македонците да не можеме таму, но вие Игнација да отвориме по сластичарна, еј? Што е тоа бизнес, што е тоа? Ма многу добар како не, ааа, ти не знаеш, зашто се боиш тоа конкуренција? Види ова, ова нема ни еден грк тоа, тоа бил, добро ли, пробај, молим те, на, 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 на. Дај да видиш тоа, не му молим ти за така. Ева, на. Кало? Добро. Добро, многу добро, бре, да. Дај, молим те, виза да дајме, има да направиме ако треба што... Ова што е? Боза, бре, да. Види, бре, тоа, нема ништо лошо, колјачи, боза... Рецепти има, рецепти. Има, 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 има. Рецепти, не, тоа е тајна породишна. Види, молим ти, љуба. Колјачи, да, не, ништо лошо, види, стави уште. Грчка, барњава, тулјумба, све, на. Бре, на, на, проба, на, идијанка, на, на. Ха, види, на, шеке, ништо, прва лига роба. Ова и грчка, баклава, ниједен грк тоа не може да направи. Добро. Много добро. Дај, молим ти се, виза да ми дај затвориме. Нема проба, нема. Направиме тамо корпорација, кој треба Боро Рамис, Јорго тоа има да биде, бра, бизнис, 10%, хоп. Слушам се, ја, нема проба. Мало риба ја, немам. Немам. Идеш горе, Кирогли горо, Симитис. Симитис мене телефоно. О, и ја тебе виза. Ти, нема проблем. Бе, мене, ја политика, мене нема занима, бе, јас бизнисмен. Дај, молим ти се, ома, иди, бре, ова е, либе, на, бре. Ма, дај, види што е добро, ли. Кај, нема, нема. Слушай, ако не може ова, мислам да не. Дай бре, ако не бар друго, с бака да ви носам ја само тилјуми, колјачи, боза што треба. У 9 сабаря за цел персоналитет, ништо не треба. Ке носим колку треба толку, да почнеме бизнес само. Е, дома, сад. Ме разумеш, а? Овде. Да, видите што прави овој наш бре, ПДП. Има европска турнеја сега, иде немачка амбасада, англиска амбасада, америчка амбасада, то концерти све свири. Кај да јаки ги шаљам утре овде ка 50-60 хиляди души пред грчки конзулат, има секој по една тулјумба да земе, хеј, по една марка, 60 хиляди марки бре, хеј! 10% за тебе, 6 хиляди марки, хоп, меса, бре, кој ти ги дава бре? Размисли ти да ми јавиш, ово да подериш, утре ке дојдам пак, бре!